Што доку завршиме со средбата со Сдруженијето, односно иницијативниот одбор за организирање на протести од страна на тутунопроизводителите. До мене поканата за средба беше донесена вчера до кабинети, одма се одзав денес да дојдам во Прилеп по нивно барање. Ги добив нивните барања, што реално се во овој период во насока на бранење на интересот на производителите на тутун. Јас нема да навлегувам во други детали, освен тоа што овие барања заеднички ги договоривме во петок да ги свикам на заеднички состанок и откупувачите на тутун и заедно да ги представиме пред нив овие барања, бидејќи реално наша улога како Министерство е чисто од аспект на мониторирање и ќе бидеме присутни заеднички во тој состанок, ќе ги представиме барањата на иницијативниот одбор на протести и од тука ќе донесеме соодветни одлуки врз основа на тие барања што се доставени. Се одлучивме и им се заблагодарувам на иницијативниот одбор дека ќе ги прекинат протестите до петок кога ќе биде средбата и ако има договор после петок, ќе се одвива целиот процес на откупот на тутун како што треба. Доколку нема, ние ќе се обидеме максимално во основа на нашите ингеренции да постапиме и да се заокружи успешно ова година, без разлика на овие проблеми на почетокот. Иако договорена количина на тутун во ниво на држава е околу 23 милиона килограми, до овој момент се откупени само 300 илјади килограми, односно околу 1,5%, што е значително многу мала количина и заради тоа мислам дека сме на самиот почеток, е фатено на време целиот процес и верувам дека ќе се изнајде решение бидејќи имаме време до крај на откупот. Сакам да ги известам сите повереници во цела држава дека од утре до петок да се повлечат од вагите, додека в петок одиме на преговори со откупувачите, да видиме која е решение се најди. Главно, сакам да ги известам сите дека од утре до в петок нема да бидат на вагите, нема да се откупуват тутун. Чим ќе се повлечат повремниците и чим ќе запри откупот, нашите протести ќе завршат. До петок одиме на преговори и таму со правен тим, не само со нас, со правен тим кој што е разбират проблематиката, точно каде се случуваат тие спреги, на каков начин и се зема тутуново пониска класа, да ги отвориме фактите, за да докажеме дека тоа стварно се случува.